Јас сум Дарко, еден од сопствениците на Вело Кафе. Вело Кафе претставува подвижно кафуле придвижувано од велосипедски погон. Нашата идеја беше да направиме нешто иновативно, креативно и ново во градот Скопје. Љубовта кон велосипедите и кон кафето се споија во еден продукт наречен Вело Кафе. На почетокот се соочивме со голем број на предизвици, особено од техничка природа. Да се најдат делови за да се спои еден ваков трицикл, особено во нашиот град, беше многу тешко. Моравме да ги посетуваме локалните отпади, да реставрираме стари точаци и на крај да го добиеме производот после 6 месеци работа, во кој што се заљубивме веднаш. Како и сè што е ново, на почетокот наидовме на мал отпор кај купувачите, но најхрабрите први, а потоа и сите застанаа во препознатливата редица пред Вело Кафе. Знам дека голем број од младите имаат добри бизнис идеи, но проблем е реализацијата. Мислам дека ваков грант е мотив и поттик плус за да ги остварат нивните идеи.